Штип е колевка на македонското новинарство. По Скопје, градот под Исарот е со најмногу новинари и медиуми, покажуваат последните истражувања на универзитетскиот професор Андон Мајхошев, објавени во неговата нова книга „Медиумите во Штип: историја на подеми и падови“. Од вкупно 50-тина медиуми колку што имало регистрирано од 45-та па досега, денес опстојуваат само шест. Како една од причините за затварањето на медиумите е финансиската нестабилност. Истражувањето потврдува дека медиумите се затварани и во Штип и пошироко од финансиски причини, значи не можат да се снајдат на пазарот, на медиумскиот пазар. Значи има многу медиуми, мислам дека во Штип, па и пошироко, медиумскиот пазар е претесен за толку многу медиуми. Што се однесува до слободата на медиумите, Мајхошев посочува дека за неа новинарите треба постојано да се борат, бидејќи истата не се добива на дланка. Токму тоа, како да се задржи независноста, е меѓу првите лекции што ја учат студентите на катедрата за медиумски студии при Штипскиот универзитет. Постои катедра во рамките на Правниот факултет, постои катедра за медиумски студии и ние преку своите студиските програми обезбедуваме кадар за медиумите и денеска работат неколку десетици наши дипломирани студенти. Богатата историја на штипското новинарско перо ја пишуваат 50-тина новинари, а денес активни се 35-мина. Медиумското информирање своја експанзија доживува во 90-тите години, а Штип е познат и по издавањето на фабричките весници, кои подоцна стануваат расадник за нови кадри и формирање на дописната мрежа.